Добро утро и од мене. Како што најави колегата Сашо, ќе ги смениме сега темите од овие жишки обштествени, ќе одиме на жишките музички теми. Мој гостин е Джиан Емин, кој што ја следи современата македонска сцена, добро го познава Джиан Емин. Тоа е диригент, музичар, композитор и се почесто велиме еден од најзначајните музичари на современата македонска музика. Добро дојдовте. Здраво. Ви благодарам на поканата и благодарам на овие сериозни епитети. Па добро, не се претерани, ми се чини се точни. Поводот за вашето гостување денеска е многу убав, бидејќи еве од пред неколку дена дознавме дека со Big Band оркестарот ќе СДЖМ, нели? Да. За тоа ќе зборуваме подоцна, што значи таа кратенка. Вие всушност ќе настапите на 12-тиот Загребски джез фестивал, сега во недела, на 7 ноември. Да. Заедно со една музичка джез легенда, тоа е, нели, Курт Елинг, него го нарекуваат, нели, најголемиот пејач на сите времиња, джез пејач на сите времиња. И повеќе за ова може би вие ќе ни кажете. Односно, прво што ме интересира, како дојде до оваа соработка, до оваа покана, да ве покана таму да настапувате, па и заедно со оваа музичка звезда? Да, конкретно по поканата, односно понудата или представувањето на ЗДЖМ Биг Бендот во Загреб, го направи Оливер Белопета и ние сме му бескрајно благодарни за тоа наше представување во таа музичка јавност. Предпоставувам дека нашата активност изминативе, еве да речем, 5-6 години, преку и преку многу различен, од различен тип на концерти со Сдруженијето на джез музичари и со Биг Бендот на Сдруженијето, мислам дека некако успеавме на некој начин да се поставиме во јавността, зборам како оркестар, дека ние сме сериозни и сакаме да бидеме сериозни, сакаме да делуваме во областа на уметноста и на сценската уметност воопшто и некако предпоставам дека тоа може би, нели, им останува во глава на луѓето и супер што имаме, што го имаме Белопета овде во Македонија, кој што важи за сериозен организатор и сериозен програмски директор во Европа воопшто. Така да неговиот глас е сериозен во Загреб и тој даде понуда да ние настапиме со Курт Елинг. Требаше тој концерт да се случи и во Скопје, но поради преголема зафатеност на Курт Елинг, за жал само во Загреб ќе се случи. Да, тој видов на социјалните мрежи ги поканува публиката и ве спомнува вас, мислам тоа е стварно голема чест. Е сега може би е добро да слушаме повеќе и за оние што не следат толку многу за ЗДЖМ Биг Бенд од оркестар. Вие ми се чини лани пролетоска го објавивте својот прв албум. Да, лани, мислам лето, да. Тоа е албум кој што е со моја авторска музика. Носи наслов Джиан Емин со магичниот оркестар. Тоа беше еден проект кој што беше снимен пред 2 години во Охрид, во живо на античкиот театар и некако по преслушување на материјалот неколку пати установивме дека е супер тоа да се издаде и да остане како документ. А Сдруженијето на джез музичари, нели, скратеницата ЗДЖМ, тоа веќе постои 6 години отприлика по иницијатива на Гоце Стевковски, кој што и председател на Сдруженијето, со кој што ние заедно свириме многу години и се дружиме. И преку музиката секако, и преку, нели, во приватниот живот, и некако дојдовме до идеја дека е добро да направиме некаков тип на сдружение во случајот, за да може да имаме некаква поидовна точка каде што ќе може многу полесно да стигаме до реализација на сите наши идеи и, не знам, и желби. И некако ето тоа почна да функционира и почнавме скромно со еден концерт годишно, на годишно ниво. И еве изминатата година имавме 6-7 концерти, наредната година ќе има уште повеќе. Сакам да кажам дека тоа е во вакви услови е многу комплицирано бидејќи ние функционираме како независен оркестар. Е, тоа сакам да ве прашам. А да постои независен оркестар во Македонија од таков, еве ајде да не кажам, да не бидам нескромен, калибар кај што свират навистина. Колку мина луѓе сте во 20 луѓе кои што се поголем дел од нив се невработени никаде, значи се ајде да кажам ентузијасти, а за жал најголемиот од дел од тие што се невработени се едни од најдобрите музичари во државата.
пола од тие музичари се школувани во Грац, на джез академијата во Грац, школувани од супер музичари, најдобри музичари, работеле заедно со диригентот Зиги Фајгл, кој што е еден од водечки биг бенд диригенти во светот. И учеле од и свиреле, не само што учеле, свиреле со некои од најдобрите можеби джез музичари на денешницата и тие одлучиле да живеат во Македонија и тука да правиме музика заедно и тоа е за нас среќа и така некако ние дојдовме до идеја дека треба таа енергија да се канализира и очекуваме да имаме уште поголема поддршка во наредниот период. Како би опишале музиката што ја создавате? Да, тоа е джез музика, но джез од денеска може да биде многу, многу широк. Ме прашувате спектр. Мене конкретно лично? Или во... Не, за ЗДЖМ. Да, вака во ЗДЖМ значи, има повеќе композитори. Тоа е група на музичари кои што се и композитори и изведувачи. Така да еве, оваа година излезе мој авторски албум, излезе албум на Гордан Спасовски, пианистот. Следи уште еден албум на групата Кукурек, кој што исто составен од еден квинтет, каде што свират Трајчо Велков, Кирил Кузманов, Кирил Туфекчевски и Виктор Филиповски на тапани, заедно со Гордан Спасовски на пијано. Така да, музиката која што ја создаваме е многу шеренолика. Јас, мојата музика што ја правам е сублиматна се она што сум поминал јас во животот. Фузија, како што велате. Е, фузија, почнувајќи од нели нај народна основна кафанска музика до најсовремена сериозна музика, бидејќи некако мојот животен пат имав прилика да се занимавам со различни правци и жанрови во музиката и тоа ми навистина се осеќам богат во тој во тој аспект и во тој правец. Голем дел од другите музичари, и Гоце Стефковски, да не го заборавам, има два албуми до сега издадено со своја авторска музика. Следат уште неколку, така да е... Интересно, ве прашувам ова, бидејќи е интересно, велите функционирате како еден оркестар, а сепак сите имате свои различни авторски патишта, различни погледи на тоа што е, што е треба да се свири, што е музиката. Па мислам тоа е убавината бидејќи кога свириме со биг бендот, тоа е музика која што е напишана за тој тип на оркестар, за тој формат конкретно. И ние изминативе години свиревме и музика од нели светските джез класици, стандарди, така наречена музика напишана нели за биг бенд, меѓутоа и свиревме доста современа музика која што е напишана во ова време, музика свиревме трибют на Битлси. Да. Прекрасен навистина прекрасни аранжмани од сериозни аранжери европски и светски. Свиревме трибют на Radiohead, нешто што навистина е редкост да се случи и во светски рамки. За наредната година се спремаат сериозни нови... Нема да зборувам сега, ќе оставам тоа Гоце да зборува. Имавме настапи со Дон Менза во Скопје. Дон Менза е, да кажам, за пошироката јавност, типот што го свири Pink Panther. Да, да, да. Тоа е, Дон Менза е жива легенда. 88 години, мислам, имаше кога дојде во Скопје и имаше повеќе енергија од сите на заедно. Да, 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 да. Така да, се тоа, да завршам, значи, биг бендот функционира како единка, заедничка, како оркестар, а тоа дополнително ни претпоставам дека ни дава дополнителна сила и мотив за да можеме ние индивидуално да се занимаваме со нашите желби и идеи. Добро, дали кога заминувате за Загреб, дали ќе имате проби со Елинг, дали како се договоривте, како тоа музички ќе се споите, да вие ќе ги свирите тие? Музички како и вообичаено и во нели во воопшто кога имаме прашање оркестар, ги добиваме нотите предходно, во комуникација со менеджментот одлучуваме кои композиции ќе бидат изведени, ноти да ги праќаме, ние направивме веќе неколку проби овде. Како гости ќе имаме и двајца музичари од странство, еден од Словенија, тоа е Дарко Бенчич, тој е лидер трубач на словенечкиот биг бенд, и уште еден музичар од Шпанија, Мартинес, кој што ќе дојде ќе свири заедно со нас во составот, кој што, мислам, таа група на музичари не за благодарение на овие супер дечки кои што учеа во Грац, некако таа мрежа е проширена. И благодарение на мене и Гоце уште и Сашко Николовски, некако е да кажам од постарата генерација. Тоа страшно звучи, постарата генерација. Да. Некако успеваме да имаме поширок круг на една мрежа, да. Поширок круг на пријатели и некако можеме да функционираме различно. Во Загреб ќе имаме две проби со Курт Елинг и во недела е концертот, така тоа е тоа. Во Ватруслав Лисински, таа е една прекрасна. Ва, да. Или сала во Загреб.
позната. Да. Е сега, еве, и кога говорите вака во медиумите, кажувате, еве да кажам за пошироката јавност. Имаме силен джез фестивал, вие тоа го кажувате, го знаеме тоа. Да. Колку джез музиката е застапена во образованието? Затоа што од таму почнува формирањето на публиката, вам ви треба публика. Секако, во образованието, како да кажам се, јас од моја гледна точка, од мој аспект можам да кажам, би требало да биде многу повеќе застапена. Значи, не дека не се случува, да имаме джез универзитет, односно джез оцек на универзитетот во Штип, кој што говори Тони Кидановски, Сашо Поповски, и кај нас на факултетот на музички уметности во Скопје исто така се отвори еден оцек каде што Иван Иванов, еден фантастичен музичар, врвен музичар, тенор саксофонист, заедно со Кирил Туфекчиевски на контрабас и Гордан Спасовски, Зоран Костадиновски, некако успеа да постават еден оцек кој што ќе се вика популярни жанрови, но каде што тие ќе се обидат, зборувам сега за музичкото образование, да, каде што голем дел од музичарите ќе се образуваат кој што сака, нели, да може да научи што е джез хармонија, што е джез теорија, како се импровизира, джез историја и така. Несомнено е дека има квалитети во тие одсеци и во луѓето што ги водат и во тие што сакаат, нели, да ја учат таа музика. Но зборувам за публиката, за тоа кој вас ве слуша, кој вас ке ве слуша во иднина, уште поважно. Како да кажам, па истата публика која што оди на джез фестивал, истата публика која што оди во театар, истата публика која што оди, нели, на културни манифестации, на изложби, на промоции, на книги. За жал тоа е еден мал круг на луѓе, би рекол тоа е еден мал уметнички круг на луѓе кои што еве имаат отворено срце и душа да можат да уживаат во некои работи кои што се не секојдневни. Ние мораме тоа да го промениме. Бидејќи во нашата држава има луѓе кои што се занимаваат сериозно со уметност и сакаат да се занимаваат со уметност, има и млади генерации кои што го гледаат тоа како, нели, начин на изразување, и ние се надевам дека ние со Сдруженијето или како поединци се обидуваме некако да тој пат го трасираме за нови генерации кои ќе дојдат, да има некаков начин на систем каде што ќе може да функционира и каде што државата, бидејќи тоа е единствен спонзор во ситуацијава, ќе може тоа да го согледува на едно посериозно ниво и за да може да го поддржува посериозно. Така е. Да, ова е тема за која што може би треба посебно да направиме некој разговор. Би требало. Во секој случај, јас ви пожелувам многу успешен концерт во Загреб и повеќе музичари и нашиот домашен джез да излегува на двор на вакви големи и важни, значајни манифестации. И до следното видување, ви благодарам многу што гостувавте. Ви благодарам и вам уште еднаш на поканата, така да... Кој може, нека дојде во Загреб, ако има сила и љубов, имаме концерт, а ќе следат и други концерти во ноември, да, за кои што ќе збориме понатаму. Благодарам. Фала.